Высоточка, высоточка. Высоточка, высоточка. Высоточка. Prijatelji moji dragi, srdečan pozdrav, ja sam Dragan Basodočka Kostić, edukator, informator, zabavuvač, narator i koji znaju što se ne, no čovjek koji je, reći si rekao, polovina vek prijatelj na mnogu generaciji, među koji vjerojatno ste i vi. Idejata je bo Basodočka, televizijska show programa, na mnogu ljudje koji gi poznavate, no od njima ta profesionalna strana da se obideme, da gi dobližime, no na pojednakov način od ona druga za koja nečesto ili redko zbruvat. Imam interesni gosti, prvata sezona beše izobiluvaše so takvi, vi vjetuvam deka i narednata, odnosno ova vtorata, ke bide verovatno ušte pobogata. No ako na svekoj početok se naodje početok, ovo je početok od na novijod početok. Ajde da počneme od početok. Pred 10 godini nekoj go predstavil kako што не крива телефон на непознати, дечко што менува место на живење за да не може никој да се пофали дека му е комшија, љубител на жени, секаков тип, вид, пол, години, кој пати од косопаст, кирија и сини картони. Сашко Коцев. Што има вистина во ова денес? Значи, косопастот е вистина. А, ова со жените веќе е завршена приказна. А, готово, значи, тоа е застарено дело му е ова. Добро. Не одговара за ова дело. Ова со кираджиите, со менување место на живење е вистина. А што беше другото, дека не кревам на непознати, тоа не е точно. Да. Тоа не е точно. Во живот не е... Знаеш, кој се спонзор? Кој се можен нарачател? Не сум промашил до сега да дзвони некој, на тоа што не сум должен нит материјално, нит духовно на никој ништо, не сум промашил и мислам дека знам кој е ова. Не знам ја кој е, јас сум не, знам кој го збори за тебе. Не, не, ја го знам. Ова ми се допадна. Ова збори Горас за мене. Цветковски? Не, не, не. Не, не, ова е Горас. Не, не. Не. Ете ви до на почеток е нула за мене. Пази, ти си Кумановец. Да. Интересни луѓе се Кумановците. Ти си еден од ретките кумановски актери, па Тони Михайловски кој успеал во македонски рамки и ти кои доаѓате од таму и успеват. Ти како од Куманово веднаш за глума? Имаш инспирација некоја? Така. Што претходно работиш? Завршуваш средна школа? Завршувам средна школа, гимназија, општа гимназија, кај што апсолутно не ме занима математика, професорката ме караше што ти е зашто не седнеш да учиш? Викам не ме занима, знам што ќе работам во животот, на кај сум зацртал. А глумата многу одамна тоа е одлучено. Сигурно не знам, четврто, пето одделение веќе знаев што сакам и на кај што се стремам. И како во Скопје? Во Скопје со автобус. Секој ден. 2001 година, факултет драмски уметности, Куманово. Поминуваш веднаш на испит? Куманово, под опсада, Куманово, ја кога се запишав на факултет немаше вода 40, скоро 40 дена. Беше отсечено. И дојдов и другари Горас посебно се зафркаа, вика затоа те примија дека дојде Небање па од сожалување те примија. Инако бев многу среќен за тоа што тоа е тежок факултет и голема конкуренцијата ние на тој факултет се боревме за 10 места 85 конкуренти. И јас имав и на двата вако скоро на двата круга скоро максимален број на поени. И така некако тргна целата лавина. Искрено меѓу оние што отпадна 85, имаше ли што мислиш дека имаше добри? Не би можел да кажам зашто ние не ги гледаме, немаме заеднички. Ние сме на посебно. Тоа е мојот професор е Владимир Милчин, неговата асистентка, сегашна професорка Сузана Керанжиска. На сите и пред тоа и после тоа го повторувам. Ако си за таму, ако тоа е... Значи, тоа не е... Ајде, јас ке пакувам нешто или ке работам на шалтер у банка, или некоја друга работа. Ова е уметност. Ајде јас да земам да свирам виолина. Веќе свирам виолина, ќе ја преподнаучам, пошто ма некој процент сум музикален, ама нема да бидам како тој што има специјална дарба. Исто е за таму. Мора нешто специјално да носи кандидатот. Ако ти си за таму, не верувам дека тој професор и таа асистентка и таа комисија, секако која што беше, дека би го пропуштила. Тоа е најбитен момент.
Така да не верувам дека промашиле. Има сега друг момент, тоа е помал процент, тоа се вика среќа. Значи, може па не ти е денот, може па си имал трема повеќе од што треба, но ете, склоп на околности е таков. Сепак има два круга. Па не е, например, една аудиција, доаѓам ја сега, играм некаков монолог и толку. Значи, има ритам и слух, па има диалог, се работи во вториот круг со професорот работи, работиш ти, работиш со партнер, така да... Не е, например, на аудицијата не ми беше денот, па не ме примија. Невозможно е затоа што после паемеш ти втор круг во кој што работиш со професорот, он може да ја види твојата разлика кога си, и кога не си на истин дента, нели цела недела работиме таму како представа. И он да го види тоа, па, например, да каже, лош беше на изведбата, на дента на испитот, ама на пробите беше многу добар, што значи, може имал трема, може XX фактори. Кажи ми, како тоа ти кога си студирал веќе овде, си живел во Куманово, си доаѓал со автобус? Си живел и работел во Куманово? Што? Ја дури аутостопијам дојден, нема врска тоа. Не, прва и втора година живее во Скопје, може втора година пола, така. И после работе во Куманово, нали, ситуацијата беше таква, еден распад на една држава, погоди многу семејства, меѓу кои моето семејство, јас мора да работам, да се издржуваме сите од оваму, од онаму. Јас работе во кафич скоро 6 години. Кафиќе се викаше Сквер, тоа е за мене најголемото школа, тоа е првиот факултет за мене. Јас моето дете би го пратил на 17 години да работи во кафиќе. Доаѓаат секој ден многу стотици и стотици различни карактери. Точно знам кој човек со оваа реакција како размислува, зошто тоа го прави, зошто така реагира во зададена ситуација. Тешко може некој да те излаже, секогаш знаеш дека овој муабет има некаква друга позадина, иако имаш само 17 до 23 години таму. Работеше како? Јас работев како конобар. Шанкер... Зашто не? Зашто не шанкер? Не ми даваше газдата. Сум работел и како шанкер, ама многу мал, можда 3% од вкупната работа. Зашто не ти дава? Утребав за гостите. Ги анимираш? Ги анимирам. Тоа е, знаеш, некој те испитува, не го пуштам да си оди, ке застане едно пиво, две пива, седи стука му абет и се, знаеш, близина со гостите, дел од гостите доаѓаат заради тебе. Одиш, ке двајца ке испијат по едно пиво, по две пива и ја не ги пуштам да си одат. Одма носам едно од куќа, трето, четврто, тони го нарачуваат да се прави гужвата, така некако. И некоја брзина, некоја острумност у целото работење да се избегнат, нели, некои потенцијални грешки. Слушај внимателно. Имам еден гостин кој сака да каже нешто за тебе. Дали може да го слушнеме? Ајде. Саше, Саше Коцев. Коцев е едно традиционално музичко презиме. Тоа се Сашко Коцев, Маријан Коцев. Сашко, Маријан. Можда не е толку традиционално презиме, сега кога ќе помислам, музичко. Се запознавме многу нетрадиционално. Работеше во кафуле што се вика Старс во Куманово, беше келнер таму. Во времето кога во Скопје се затвараа кафичите од 9, некои полициски часови се воведуваа. Палевме аута и бегавме за Куманово, еден не пиеше, што треба да вози. И влеговме во центарот на Куманово, во Старс, и ете ти го Саше Коцев, ние не служи, ние келнер. Толку беше шармантен што паднав у несвест, мислам, сите паднав у несвест. И му викам, слушај, јас се бавам аматерски со театар. Дали би бил заинтересиран нешто такво да правиш? Он ми вика, јам 28 премиери како аматер у Кумаровски театар до сега. И на крај за да направиш штос на годината, на спратот кај што бевме во кафулето, имаше телевизор точно кај нашето сепаре. Дечкото пушти филм за возрастни, го појача тонот на стотка, си го зема Даниското и рече, ќе се видиме. И не остави така, цело кафуле гледаше во нас. Саше е одличен бубњар. Одно ние бубњари кои што константно купуваат бубњеви за да ги подаруваат. Знаејќи дека е голем љубител на автомобилите, тоа е еден од ретките луѓе што ги знам, кои што на 3,5 месеци си купува нов автомобил, постојано е во сообраќај, а во сообраќај знаеме да бидеме многу нервозни, затоа што нели Скопје е еден од ретките градови во Европа, каде што се уште се вози како 1918 година. И еднаш на раскрсница го препознав тој негов сирен од Бержерак профил, како се расправа со еден крупен човек со голем врах, еден шолдерс карактер, еден без коса како мене, но да речеме дека сум ја 2/5 од неговата големина. И толку жестоко се расправаа што застанаа, го узакочија семафорот, што
што тргна еден према друг, се фатија за гуша и јас се стрчав за да видам што е работава. Да, ти тоа било еден од перформансите на Сашко Коцев и Гора Светковски, кој што љубов во сообраќајот им се викаше перформансот, што би викаат Србите, ничим изазвано. Кога идат во иста насока со автомобилите, намерно застануваа на раскрсници, фингираа, лажеа дека се карат, дека се свират, дека се пцујат и дека ќе се степаат за на крајот да се гушнат, да се бацат и да заминат заедно, што за нас во Скопје е една ретка слика, верувам и за останатите учесници на тие перформанси што ги прават, затоа што никогаш тие приказни што ги гледаме на нашите раскрсници не завршуваат со гушкање и бацување. Ето, тоа е Саша. Боки. Ова беше? Ова е Бојан Трифоновски, драг колега и режисер. Сме работеле известен број представи, се дружиме многу одамна. Имаше последници никогаш кога го имавте овој перформанс, никој не скогаше да помогне, лево десно? Каков шок беше тоа? Тоа беше шок, застануваат коли, ние се тепаме на сред раскрсница, божем се тепаме, и мислам дека тоа треба пак да го понудам на град Скопје, на некој таков, за, како се вика, да ја видат лошата слика на тоа бурно реагирање по семафори и расправање за кој изгрешил, кој не изгрешил, нели се обраќај, колку и да внимаваш, некој ќе изгреши, може и ненамерно на некој си му пресекол пат, за на крај да се бацим и тргнем. Но ние со Горас тоа си го правиме девек. Од МНТ сме завршиле со проба, ќе идеме до Драмски нешто да видиме или некој пресек. Не знам, ќе тргнеме на семафори дека се обрнеме, ќе се степаме, Боже. Стопира се овде, кажа луѓе, не, не, ама тоа што се не знаел толку. Сега би било друго. Сега ќе видат, абе, вие нешто, знаеш, глумци. Вот тоа, знаеш, ова е пред 10 години, пред 8, 9, 10 години. И обавезно тоа се случуваше со Горас, имаше цирку се. Да, нема се случи тоа овде кај нас, но јас да не зборуваме само на суво, јас би те поканил. Ајде на здрави. Инаку Боки што збори, само последните бубњеви, електронците што ги имам дома не смеам да ги поклонам за тоа што ми се подарок од жена ми за овој ден. Подарок, тоа не сме се подари подарокот, но јас смеам да ти подарам, бидејќи е специјален подарок за тебе. Чекај јас да ја видам. Исти ти. Тоа имаш тука на репертоар. Исти ти. Еј, што збориш? Тиквеш, подарок за тебе. Еја. Тоа си исти ти. Ао, браво. И гледај сега, пријателите, ако дознат, ке дојат веднаж да ти го испијат, бидејќи убавина да пиеш од брендирано шише вино. Еј, чека, ова кое... регистрирана е таму. Special камера, Selection Grenache Blanc. Бело. Еј, баш би фала. Тоа е за почеток. Трни си го настрана. И сега би сегал да те прашам, имаше група? Фала. Аја, Абраксас е албум на Сантана. Ама, група да. Да се викала Абраксас, како и да е, се викаше бендот, јас сум кум на бендот, тоа е според една книга, една лик од книга на Херман Хесе. Абраксас беше некој бог кој што може во исто време да види црно и бело и добар и лош. Некако така ни се виде тоа интересно. Тоа се едни средношколски, не знам, бунтовнички денови, у 95-та, 6-та, 7-та, тука, знаете, оној гранч. Знаете, која беше гранчот? Најјакото ти барем, знаеш ти ја следиш музика. Тоа беше најјакото на гранчот. Имаше еден бенд, Терапи се викаше. Тоа ни беше некој урнек, некоја инспирација. И тоа ми текне, например, сме носеле, значи не сме имали ни кола, ни пари, ни едни бубњеви беа, пет бенда ги свирате. Ама, како? Ние немаме ни простор да закупиме, него свириме кај кој колку се може. У подрумот кај тој другар свириме 10 дена, додека не тепаат и избркаат со полиција. И викаат: "Утре да си ги земете бубњевите, сирето тука." Е па замисли од Влаја да ги земеш пешки минус 15 куманово. Зимање сите инструменти под мишка, бубњеви ово на све што има залепено за сталците од чинелите, залепена раката од ладно. И носење да не претерам у Лисиче, у Ново Лисиче. Пешки до таму може и на два пати. Ќе однесеме појачалата све. Кај друг другар, свирина, джанга, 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 джанга. Прво и најбитно се собираат комшините. И мислат дека е тумрула, ката, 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 ката. Опа, сега, де напред и назад. И додам музичари, та, ча, собирани. Тоа ќе вират, ката, да, джа, не, бајте. Прва, втора, децата ги тргаат прво, се тргаат децата, се тргаат и остануваат најупорните, љуто гледаат, наркомани, пијаници, утре дента да ве нема, свирим уште една проба. На сила, втората проба више е со полиција, третата проба, аре кај друг се селим и така одеше. А добро, свирки има ли? Ова се у подруми, нели? Ние не бевме некој бенд и не бевме ни толку вешти за да имаме цел репертуар на свирки. Може и ке сме имале, но едноставно тоа беше некој ентузијазам, но друг тип.
И тука беше за жива среќа покоен Славе Трековски од Куманово, кој што го држеше рок-н-рол и алтернативната сцена у Куманово со неговите, после продолжи джез фестивалот, али гитаријада беше многу голем настан за сите овакви бендови. Тоа се чекаше цела година, со касетофон се снимаше да направиш демо снимка на твоите една или две песни, една твоја или една преработка, една твоја, така некако, да аплицираш кај него, никого нема одбиено. И тоа беше голем настан, големо случување за сите. Јас бев во два бенда на таа една гитаријада. Во едниот пеев, зашто немаше кој да пее, пеев ужасно. А, така, сега да те прашам, во едното беше тапанер и пеач? Да, таа беше White Hole се викаше. Таму бев бубњар, таму бев поспокоен, а во другата бев бас-гитара и пеев. Нормално сум пеел за нигде, али па немаше кој да пее. Ама чекај, чекај, јас сум слушал на човек кој ми каже, молим те, праша го, Сашко. Ако каже дека не знаел да пее, како бркал и фатил женски како пеач, а не си знаел да пееш? Така ми рече човек еден од Куманово. Како пеач? Тоа, ама пеел, веројатно си привлекувал внимание, а тврдиш дека не знаеш да пееш. Не, јас, видете, има разлика помеѓу сака да пее и не знае да пее. Че јас сакам да пеам. Ова е средина на прашањето. Да, јас сакам да пеам, ама тоа што лошо пеам, тоа си е башка приказна. Ама покажуваш ти, ќе додену пењето уште еднаш, си пеел барок? Ма сум пеел, нема врска. А овој што тврди господинот, не знам кој е, дека сум освоил женски со пење, да имам право на чување на изворот. Секако, изворот заштитен на сведокот. Не може да ми текне точно на што мисли, веројатно на некоја конкретна случка мисли. Инаку не дека не сум пеел, јас во кафана обавезно кога сме заседнати со друштво, ја викам музиката да отпеам нешто староградско македонско изворно. И нормално луѓе се искачаат и одат, ама јас немам проблем со тоа. Јас... Е, сега само ништо друго те прашам. Пред да дојдеме до таму, сега ми интересува една приказна, а те прашам каков? Каков татко си? Јас? Каков си? Многу посветен татко. Имаш ќерка? Имам ќерка која што има 11 месеци, скоро година дена, сега уште малку, уште 2 недели година дена. Се вика Јоана. Јас сум татко кој што толку е посветен и цело време со детето, колку што го нема, колку што е отсутен. Значи, кога ме нема, ме нема. Ме нема дома. Многу сум зафатен. Театар, представи, премиери, филм. А кога сум дома, не се одделувам од детето, така да така тоа го компензирам некако. Ако најдете по-брз татко во менјање пелени, дојдете, организирате надпревар, звонете ми. Добро. Да ви покажам да видите. Добро, јас сакам се со факти, јас како вовед во ова, сакам ти кажам една куса приказна која веројатно може ќе ти биде инспиративна во наредните минути. Пред многу години, кога си ми бил и со бебе, како што е твојата ќерка денес, еднаш во животот сум повивал дете и постата никогаш повеќе. Страшна работа. Тоа е бетер да се качуваш на одошто на 14 и кад без лифт. Сосема случајно, жена ме оди на пазар и го остава бебето да го причувам, ама било време да се повие. Од страв да не ми падне од кревет кога го повием, го ставам доле на патус, го ставам на ќебе и мојот пријател кој работи години со мене, Бане исто се вика како и син ми, звони некој на врата и му вика ми иди отвори. Јас сум зафатен. Преподувам бебе. Тоа е страшна работа. И тој се враќа исплашен и ми вика: "Прашувам кој е, што не отвориш? Јас сум зафатен." Вика: "Здравко Чолич." Па што не ме отвори? Он се исплашил кога го видел Здравко Чолич на крај памет дека може да дојде и оди, отвори, влегу, он ми вика: "Што ти радиш?" Вика: "Е, повидувам дете." Вика: "Па се тоа тако ради." Вика: "Од кај ти знаеш, ти не си женет, немаш дете. Од кај ти знаеш? Гледал си на телевизија." Е, кога си гледал на телевизија, ајде ми повидувај, а ти сега, ајде ми неки други ќе гледаат на телевизија, како Сашко побива бебе и кога бргу тоа го прави, јас ќе пробам да ти дадам нешто, а ти осе пелени. Демонстрација ќе чека, само кој број се? Па види, овој е универзален. Стварно? Чека, нема универзален. Не, има, како нема. Не, вака. А ова? Значи, вакви работи, лаички, не може да е. Добро, извини, јас сум лаик, ја една сум повел. Ти го преш што си го нема. Само да видам, кој број е ова? Овие, според големината, ова е двојка. Добро. Само да видам, овие се големи за ова дете, само да знаете. Добро, ти искористи, покажи. Ова е многу мало дете за вистинска природна форма, но и тие мали деца треба да се преповија. Така е. Еве го дете. Само да не се... Да мериме? Да, да, тога помамо, не може. Па, да биде поинтересно. И ова дете е многу лесно да го преповиеш, ова. Добро. Затоа што... Крема имате ли?
Па, веројатно имаме чуј. Ајде, така. Влажни мерамици? Не, имаме. Бекутан. Бекутан. Најдобри. Спонзорви се? Одлично. Добро. Крема има некаква? Па, има, ќе видиме за и други креми. Да чувај ова, си однесеш дома, нема да ти. Се облекува, се облекува. Тоа е влажна, таа е медицинска, таа не е за... Ау, све знаеш, ау, слушај, учи. Таа не ти е за... за овие интимни делови, добро? За овие нежни делови. И сега? Да, сега добро. Не зборуваш што правиш, да знаеш. Значи, гледа, прво детето што правиш? Ова е детето, го зимаш. Прво да не го шокираш. Много е битно кога ќе го седнуваш, да го седнеш прво на дупе. Добро. Па после да го легнеш. Добро. Тоа ми покажа мојот ортопед, драк, господин доктор. Пошто нека земе човек, нека те спушти вака тебе, да видиш главата кој ти летна назад. И така се тренира центарот за рамнотежи. Малиот мозок. Го седнуваш детето, па го легнуваш, да не го шокираш. О. Не, у ствари прво ова проверуваш. Ја не знам, стварно нема друг начин да провериш дете, освен, нели, думкаш го, думкаш, нешто го играш. Ја проверим, па дека не е вред. Добро? Значи, немаш, нема друг начин, само ова е. Добро? Та, значи за преповедање. Седнуваме. Спуштам. Детето е тук, малку го разигруваш. Ова дете лесно се преповија затоа што не мрда. Дете после 6 месеци е многу тешко, зашто треба да имаш околу 7 до 8 раце, што би се рекло татко октопод. А ти само две? Да? Само две, вака да го држиш, пошто тоа ке се сврти, бега, црвеце. Се преповија. Та, не, прво и се облакаш. Ова што е, овој момент. Мерете секунди да видите. Ова се облекува. Немаме крема, што тоа не е исправно. Еве го, вадиш влажна марамица. Го ставаш на пелената за услучај додека ја вадиш влажната марамица да не ти направи белја на тоа што е ставено. Бришеш. Ако е женско, бришеш надоле. Нели, знаат сите што се веќе родители, што е работа. Бришеш тоа што не треба да биде тука, ставаш на страна. А ако е големо, не смее да биде на дофат на детето, ќе ограбне и остави уста. Само да знаеш. Ондак, имаш крема, мачкаш таму кај што треба, тие интимни делови. Еве го моментот со тоа што ви реков, ова е многу голема пелена за ова дете, ова му е више како халина. Ама можеш и да ја преклопиш. У случај да си отишал негде на гости, твоето дете користи кеца, они имаат четворка, ќе ја преклопиш на 2-3 пати, закопчуваш. Еве го моментот, држи со другата рака, закопчуваш. Еве го другиот момент, еве закопчуваш и овде има едно ластиче што треба точно да го ставиш да не ти пушти на страна и онда ова го правиш и викаш на, нели? Мајката е тука присутна затоа што на смени. Еднаш, она преповеда ти, еве го детето е спремно за играње. Опа! Браво! Да ти кажам колку мајки сега вика, ах, да се на местото на сопругата на Сашко Коцев. Ето тоа е. Овака ќе ја ставиме. Добра. Тлот дека да стои, преповиена, чиста. Е. Ние за да ти виде уште поинтересно и твојата сопруга дома да каже иди пак кај Драган, е, о, нашите пријатели на Калуид, ти добиеш комплет за твоето бебе сега да се покажеш дома. Тоа е нашите пријатели на Калуид ти го дават, се слободно може да спуштиш тука, додека ти видиш што има. Впрочем, може да видиме нашите пријатели и спонзори како реагираат во оваква ситуација, да видиме што има да понудат. Пријатели мои драги, се уверивте, за оние кои не веруваа колку бргу тоа може да се направи, ако се знае, Сашко Коцев го повитка ова бебенце на извореден начин. Барајте информација од него ако имате проблеми со слична тематика, ќе ви излезе во пресвет, бидете сигурни. Речи нека не пееш. Пееш, ама рече разликата е помеѓу сакаш да пееш и не сакаш да пеам. Сакаш и знам да пеам. Или сакам да пеам и звучи тоа добро. Јас сум, значи сакам да пеам. Добро, добро. Да. Ја гледав еден твој перформанс и навистина уживав во сето тоа и не знам дали е изводливо. Еве на пример, гледав 2015 година во Мара каде што ти се смеева дури и оние кои беа од власта кога во барокен стил им одржуваше една седница на владата, разговори. Како би звучало тоа кога, например, на едно моје прашање на тема гостување во Бесо Дочка, би го интерпретирал тоа во барокен начин? Опрски. Тоа да е живе и здрава мојата професорка по соло пење на ФДУ, Милка Евтимова, господината Милка Евтимова. Таа ми ја донесе таа љубов према операта, не викам дека кузна како пеам, но таму тоа прв пат го видов. Таа точка на Бубамара поодамна, мислам, може и 2012-та, беше одсликување на едно демо случување, некоја политичка сатира.
И ја напишавам многу брзо со целиот тим за мислам за 10 минути, точна мисла како што треба да биде. И беше преку најпознатите арии од Травијата, од Риголето, од Фигаро, Америчо Фигаро. Мислам така беше. Фигаро беше најпознат. Ла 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 ла. Ларго фактотом де ла чита. Ларго. Ла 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 ла. А на кого оди со текст? Да, сум гостинка Драган Костич. Ла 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 ла. Костич. Костич Драган Бсоточка. Костич Драган Бсоточка. Бсоточка, Бсоточка. Изворено, кога има карти влезници да земна следа таква перформанса. Кажи ми, како се станува стендап комичар? Се раја? Постои? Не знам, јас дури го тоа го правев пред да знам дека тоа е стендап. Не, сериозно. Тоа е точка која што јас нешто сакам да кажам, позади има еден дзид, тоа е дефиниција за стендап. Има еден дзид, напред е публиката, ништо повеќе не треба. Значи нема ни кај да бегаш, веќе. Нема кај да бегаш, лево десно ако кажеш нешто што не треба. Напред е публиката, може да имаш микрофон, може да биде без микрофон. Не знам точно како тоа се случило, веројатно тоа го повлече Бубамара која што веќе така беше поставена. Но немаше ли такви перформанси? Во театарска да задолженост со Кумановско театар. Јас не сум имал, не сакам да кажам дека Бубамара како перформанс, ама начин на кој што водителот излегува таму веќе беше така воспоставен. Значи на тој начин дека излегува еден тип на актер кој што може да има говор од 10, 7, 15, 20, 30 минути, колку и да е, и беше така воспоставено. Со тоа што ние може да го ставивме тоа во некаква друга рамка, во некаква поинаква слика, на некое може и на уште поразработено ниво. Јас кога дојдов не знаев дека тоа, мислам, не знаев. Немав јас стремеж, немав амбиција тоа да го работам. Дојдов и почнав да кажам што имам да кажам. Памтам мојот прв стендап на мојата прва Бубамара беше како јас сум отишол еден млад дечко од Кумановски театар, отиде во Скопје да се шише, да стане еден скопјанец, еден модерен тип, условно земено, модерен современ тип. Како разговаравме за фризурата, како да ве шишем господине, кај Сретен, утепај го селјакот у мене. Немек таква фризура направиме, од тука тргна целото стендап како јас дојдов до Бубамара. Значи, тоа беше призмата, мојата призма на гледање да се представам јас, тоа е Бубамара да представи еден нов млад лик, да биде тоа шарманто, да не се занесува тоа дека не знам кој знае што, ама дека сепак тоа е некој талентиран тип кој што го одбрал, нели главниот на Бубамара, тоа е Петровиќ. И после тоа некој време еден другар Мишко ми вика: „Абе, ова ја гледав таа Бубамара, тоа е супер. Па тој ова тој стендап да го работиш.“ Викам: „Зашто стендап?“ „Па тоа е стендап, вика, работи си го.“ „Па јас викам, немам амбиција за тоа стендап.“ „Па вика, гледај ова некои стендапери разноразни, нели тоа YouTube, тоа е 2006 година, YouTube баш не беше во овие овој замав како што е денеска.“ И почнав со тоа да се занимавам и почнав да си запишувам белешки за моите призми на гледање на работите околу мене, а актуелните дневнополитички случувања, како таа политичка сатира и политички теми се, како се вика, еден тредмарк на Златна Бубамара. Така да таму главно таквите теми се третираат, а во на моите стендап, самостојни настапи, главно многу помалку има политика, затоа што има многу теми, не е само таа тема, има многу теми за кои што може да се пише, кои што дента се среќаваме, а јас ги гледам на некој поинаков начин. Пред да продолжиме на ова иста тема, стендап, твои настапи, вамо, тамо, онамо, јас би сакал да слушаме уште еден гостин кој зборува за тебе, значи ти добро го знаеш, јас го знам, ајме што вели тој за тебе. Ајмо. Вчера пробав да смислам приказна за, мислам да смислам, да ми текне некоја добра приказна за случка со Сашко Коцев и испадна дека сите случки кои што ги имаме барем 99% не се баш закажување во јавност, затоа што иако имаат поучен карактер, многу пропратни работи се малци изместени и уствари свати дека последната случка заедничка голема што ја правевме е прилично интересна за зборење. Предпоставам дека многу од вас знаат, прочитано на медиуми дека годинава за нова година бевме Дедомраз и помошникот Џуџето. Сашко беше Дедомразот, јас бев Џуџето и решивме дека ќе посетиме колеги кои што имаат мали деца по дома и да ги изненадиме. На списокот имавме 28 деца. Во мислам дека беа 17 семејства или 18 семејства. И така почна цело тоа, се наоружавме со пакетчиња, со сите нишани, јас специјално шиев костум. Сашко специјално костим за него правевме
И тргнавме по пат, тргнавме од аеродром. Нормално последните неколку дена беше 28 декември. Сите гужви, прослави, тезги и представи. Еден ден имавме луфта и решивме тој ќе го правиме. Почнавме во 5 саат да одиме од стан во стан, почнавме од аеродром. Планот беше да го извртиме аеродром што имаме пријатели, па потоа да продолжиме, отидовме во Кисела вода. Кисела вода фативме во центар. По центар после планот беше да тргнеме на Карпош, Карпош да го завршиме, да отидеме на Бутел по пријатели и така све поред. Арно, ама испана дека многу-многу им се правеше муабет на домакините и сфативме дека ние нема да стигнеме нигде ако продолжиме со истото темпо. И решивме, си подадовме рака мушки и иако тоа беше противзаконски и некоректно и неодговорно, решивме дека Дедомразот и Джуджето ќе испијат само по една ракија кај секој и ќе проложат во другото семејство. И така и би. За среќа откажавме едно 3-4 деца ќе ми изминат, ќе ги оставивме за оваа година. Но во секој случај на крајот, кога одевме да го оставам Сашко на ке дома со колата и така и целите мамурли и ни се мати и сикам човек, замисли да не застане полиција. И од друга страна, после викам, брат, па замисли, кој полицајец ќе оказне Дедомраз и Джуджето? Е, кој беше овој? Ој, Горазд. Цветковски, инаку пред неколку години, една или две поред, тој сам беше. Па решиме оваа година да го правиме заедно. Сте го гледале филмот Бед Санта со Били Боб Торнтон? Значи, буквално, при крај веке, се распадјаше Дедомраз. Значи, јас бев еден многу, како се вика тоа, нетипичен Дедомраз. Со стомак еден намонтиран, Дедомраз е дебел, ама горе слабичок и нозат е толку у панталончињата. И после едно време кајшот беше откопчен, фризурата и капата беше, тоа беше фризурата овака беше, брадата беше искривена и имам слика. И вика, горе цека мора да те сликам, но стане тоа. Не, ова е Бед Санта, оригинал Бед Санта и Джуджето сликање на крај на вечерта дома како ме остава. Важно, па поминавме и поголем дел, добро беше. И беше многу тешко. Најтешко сфативме тоа што е. Ако ме фатеше полиција, што ќе кажевте? Ќе кажеме, ние сме Дедомраз и Джуджето, што ќе им кажам? Па нема да ми веруват? Сигурно кажа, јас сум Сашко и Горас. Јас сум Дедомраз, ако му кажам, чекај бе, ти не веруваш од Дедомраз. Сашто е пакет, ќе одма кажа. Не знам што ќе правевме. Углавном, сакав да кажам, што е најтешко, кај, значи 50% од времето, кај што идевме по сите пријатели, колеги, роднини и другари, кај децата, 50% од времето губевме на паркинг барање. За да се паркираме пред некоја зграда, за да се качиме, или пред куќа, за да се качиме горе да ставиме пакет. Имаше не знаете какви реакции. Од шокирање, не знаеа децата кај се, до такво гушкање, до спиење и будење. Го будиш детето, сликано е со Дедомраз и си спие. Оно мисли на сон мога. А комши кои сте ги среќавали, како реагирале? Кажи ми, зграда, не бе насмеен? Не, си, па позитивно, не, сепак. Не е Дедомраз во јули, сепак е Дедомраз во декември, па беше својствено како Дедомраз, по улица, да се слика, да, Дедомраз е кај нас. Не знаја точно кој сме пошто маскирани. Ама беше многу откачана вечер и ќе продолжиме да практикуваме. Одлично. Имаме една рубрика, ако сега верувал или не, интереси работи за тебе, кои може ми си ги заборавил, ама еве, сме ги изчепкали и сме направили. Ајде да чуеме верувал или не, Сашко Коцев. БСО точка. Дали сте знаеле? Со Дајнерс клуб Македонија. Дали сте знаеле дека, како коновар, Сашко паметил рекордни 26 нарачки на пијачки одеднаш? Со мраз, без мраз, со повеќе лимон, без лимон, со повеќе швепс. Колку од нив сгрешил не знае никој, па дори ни тој. Покрај детето и сопругата, кога пишува, во доцените часови одморајки се, го прави тоа читајки огласник. Негово мото е, не се знае што ќе налета. Во гардероба, пред представа, го загрева гласот и прави вежби за диафрагма само со оваа песна. Can I just make some more romance with you, my love? Во 1999-та Сашко возел до Охрид без куплунг. На ФДУ положиле со максимален број поени само двајца студенти. Едниот од нив бил Сашко Коцев, кој сите 4 години кај професорот Милчин имал десетки. Во 2015-та играл 4 представи и водел концерт на глумците во МНТ, се во еден исти ден. Има одиграно 16 стендап представи во Србија и 6 во Словенија. Колку да се знае, Сашко Коцев е најмладиот стар скопјанец. Личната карта
со жителство на Скопје изведил пред некој месец. Дали сте знаеле дека Diners Club е и првата кредитна картичка во Македонија? Дали сте знаеле дека Diners Club е картичката која можете да ја добиете за 24 часа? БСО точка. Дали сте знаеле со Diners Club Македонија? Верували или не за Сашко Коцев? Ајде кажи ми да верувам или не. Има една приказна кога си се возил со педалинка во градиште во Охрид и каква врска има оваа моја приказна ко прашање за приказната со Боб Марли? На педалинка. Боб Марли, две се приказните. Хајде ги чуеме поред. Првата е 98-ма, да. Градиште, камп. Пет, ма какви пет? Девет другари у камп за тројца. Како сме се сместиле, сардини, како сме спиле, аз не знам. Уште тоа се прераскажува и уште се чудиме. Кај сме спиеле? Девет души, ајде еден надвор нека спиел. А сигурно се спиеле натре? Не, значи сегда, кај што може, на камп, врскам, девет души спиени. Главно ни беше педалинката, фрижидерчето со пива и касетофон, кој што другар ми, маце по електроника се занимава, пошто батериите многу ни ги трошеше касетофонот, го направи на батерија од камера. Негова стара камера, VHS камера, голема батерија која што држи цел ден. На педалинката, две педалинки, врзани една за друга, тоа е 98. Тоа е најубавиот одмор кој што ги имаш на 17-18 години, кога немаш пари, си отишол со 500 денари на одмор, си потрошил 1500. 50 денари, ма какви 5? 30 денари дневно ни се фаќало. Смештај. Значи, од тој тип, тоа се најубавите дружби. Со едниот свири гитара, другиот свири ова, другиот свири, знаете. Одмор, градиште. И после многу години, после скоро 20. Значи 2000 сега беше, лани преклани, 2016, кога беше. Со другарите па си правиме секое лето таква екскурзија. Сите жените, сите со деца, ајде, колата без жени, без деца, правиме па Охрид 3 дена Лудори, водени Лудори. И отидам, викам, слушат, земе педалинка, земам педалинка. Идеме педалинката, не можеше да се вози, со беше товарена со... Со што може да се товари? Абе, дечерлана, идиоти 34 годишни. Дечурлана. Дечурлана. 34 годишна дечурлана. Е така ќе му дојде. 34 годишна дечурлана. Се возиме, па држиме некаков звук. Само сега сме софистицирани. Звучник, вайрлес, телефонот, све. Истото го правиме, се возиме, све супер. И гледаме на градиште, ресторанот, то петата, четврта плажа, пета плажа. Таа што не може да се стигне пешки. Слушај го, идеме таму на Рич. Доаѓаме, 2 сата. А во што ги даде педалинките? Глумец, кај си бе, глумец бе. Викам педалинка, зема ја педалинка. Викам, за колку да ти платим, колку сад? Абе, ке ми, абе, што е битно, бе? Абе, кога ќе дојеш, ке се рачунемо живе? Целиот радостен што ми ја даде, седнав мене у ресторанот. Там, кафанче едно. Петата плаж во градиште. Па би на 5, 6 попладне, 7, пад на сонцето. Залезот на сонце, у Охрид е најубав. На Охридско. 7, 8 веќе темно. Дички, не знаеме што ќе правиме веќе со педалинката, имаме вишок педалинка. Не знаеме што ќе правиме. 9, 10, газдите више спијат на маса, тука се. А вие добро расположение? Одлично расположение. Доаѓа типот што се негови педалинките. Иде од таму, од темното, ама од темното само гледам две очи како искрат. Од темното по планината надоле се спуштило од автопатот. Фучи! Огнови од очи! Еј, ке не обе, глумец! Еј! Еј да не беше ти со палица ке дое фејке. И ние само ништо, нема нервоза. Знаеме, криви сме, седиме, чекај бе, чекај, седиме, вупен шприцар, так, так. Седиме, ајде живи. За сад време дечкото е наш. Купен. Уште сад време седи со нас. Носете ја педалинката, кај сакате бе. После викаме, чекај бе малце, кој ќе ја вози назад до градиште педалинкава? И тој ни вика, ја ќе ја возам чамецот, шлеп служба. Педалинката, врзана за педалинката, чамецот, пентава овакво, и не влече до градиште. После, таксито и до центар, и тоа е тоа, чиста работа. А добро, некој го приказна Боб Марли каде? Да, не го спомнав е Боб Марли. Е, главно беше, не знам како, 98 или 9 е Боб Марли хит. Случи, не века, ние, кој знае колку сме го слушали. Така ни залепи првиот пат хитот на Боб Марли, онаа преработка Sunny Shining Weather is... Ета. Значи, тоа се вртеше како денеска кумот кога е пијан на свадба и ја бара песната по 7 пати да му ја свират не знам која. Цело време таа идеше така сетофоно. А не имаше дозволено, не. Не. Многу ни одговараше.
Маса, знаеш, беше као спот. На Боб Марли, као спот на Боб Марли да, да снимавме на песната. Тоа се въртеше цело време и 2000, која беше сега, 16-17, истото идеше па Боб Марли. Е, тоа е приказната Боб Марли. После сите ви разкажувања за приказната, жените ќе ја пуштат пак да. До година? Да. Едва чека да не сме дома. Сега... Како беше тоа другар што пратил другар, му вика, дојде кај мене, седја се како со дома и ова тишел, посол со жена му да се кара. Имаме ли уште еден човек кој сака да каже нешто за Сашко Коцев? Сигурно имат многу што да кажат. Сашко Коцев уопште не е онаков како што онолку добар како што сака да се прикажа и воопште не е онаков како што публиката го познава. А суштина да, он е вреден и упорен, али истовремено и многу расипан. Од која дојден во Македонскиот народен театар, ми има преземено барем половина од улогите кои што реално мене би ми припаднале да не беше он член на Македонскиот народен театар. И тука не завршува целата приказна, од него човек едноставно не може до тезга да дојде. Се што можам да му порачам на... Не сакам да звучам као Салиери, али сакам да му порачам една работа. Моцарт, борбата продолжува. Ке те начекам. Ова беше твој близок пријател. Оли Митковски, уште нешто има Оли Митковски. Заедно со тебе, за... Заедно сме во многу представи, меѓу кои што и заедно направивме продукцијски, не се глади на Енглези, иначе ред други представи, заедно сме поминале и многу близки и другари и колеги. Уште нешто има за што сум јас расипан. Го дигнав критериумот за доаѓање на време на проби. Ако се од 10 пробите, јас доаѓам, се знае. Пробите, ако се од 10, се доаѓа во 10 и 10. Јас доаѓам во 9 и 15. И тука имаш пцување од ред колеги, ту бе, па типа не можеш никој да дојде пред тебе. И дури како... пробите им ги зема. Да, како беше легендарната изјава на Оли. Леле, овој па колку работи, како ме нервира. А не се кладен Инглези, баш на оваа сцена овде, ке што е вашето студио, отворено е првата представа што се одиграва на мала сцена во овој старо нов театар, Македонски народен театар, прва представа, не се клади на Инглези, е на една од генералните проби. Нормално, јас сум и после проба, јас велам, не, нема дома, правим уште еден прогон, мора да видиме нешто што е, а Оли легнат одмара. После првиот прогон на дело сценографијата лежи и вика, му вика на Синиша Евтимов. Абе, синке, види овој Коцев, се утепа од работа и колку е болје од мене, две фини. Тие се легендарните на Оли. Има една друга приказна, кога се родила ќерка ти Јоана, си подготвил мекици. Дали ти си ги подготвил или си подготвил, си организирал, предпоставувам јас, на најдолга маса во Добромало. Не, вака. А, не е најдолга. Ова не за овие информации сите што ги имате, али масата беше мала, масата беше волку. Ама ти си направил да биде голема? Јас со другар ми, молим? А ти си направил да биде голема? Ама тоа така се тргнува. Тоа се телефони. Ајде дојди, ајде дојди у таа кафана. Се чекам, те чекам, те чекам. И масата едно време сваќам дека е целата кафана. Сме само ние и масата е колку од овде до крај на гледалиштево. Значи, да кажем, сигурно вакви маси се составиле 7-8. И луѓе тука, едниот другар го фатил виолинистот под мишка буквално и го носи од човек на човек и си тераат песниве. Сваќам дека ние сме 50-60 луѓе, но тоа не беа мекици. Не, мекиците беа кроз 3 дена. Ова беше првата информација дека се родила Јоана. Од тука кога се зад, од тогаш тоа е недела до следниот петок навечер толку траеше. Ивкова слава. Ивкова слава и јаче двојката ја снимивме исто. Да, значи има со другари, со блиски, со работници. Потредента со на клиника докторите, кај сопругата. Па после имаше главните мехици, па после имаше со другари славиња, па петокот имаше славија со колеги од дека во театар. Жената те гледа како Сашко Коцев или како... Како глумецот. Како глумец, ај добро. Како глумецот, оно е глумецот. Да. Нормално ти не можеш некој кој ти е толку близок, со кој си 24 сати, не можеш да го импресионираш со ништо веќе. Ти си само глумецот. Нели, глумецот кој што има радно време, као и на некој шалтер у банка, ти идеш таму радно време, ти и тука дојдеш. И кога ќе дојде на премиера, што е тоа, бе? Зашто? Тоа е мојот најголем критичар. Знаеш како бе? Еј, да ти кажам, воопшто не беше добро таа представа. Ти би сакал да ти раскажам и тебе и на сите кои гледаат оваа емисија една интересна приказна од десетина реченици. За 70-те години кога швајцарската часовничарска индустрија западе во криза затоа што на површина избиваат на водечките позиции избиваат
далеко источните земји, веќе станувајќи джинови, економски Кина и Јапонија. И така Швајцарија со својата часовничарска индустрија, гордоста на Швајцарија, паѓа на трето место. А зошто, зошто било тоа? Затоа што јапонците измислиле кварцен часовник, кој доминира во даден век, и еден од најголемите предприемачи на 20. век, Николас Хајек, ја враќа со радикален потез швајцарската часовничарска индустрија во на сам врв. Што прави? До тогашниот систем на часовници го смалува од некои 120 парчиња во секој часовник на 51 парче. И прави вистински бум. Швајцарија повторно е на врв. Некои 30 години по тој бум, швајцарците повторно произведуваат еден часовник, пластичен, тој истиот оној со 51 дел внатре, но интересно врзан само со еден единствен штраф. Целиот часовник има само толку еден штраф. И уште поинтересно, 17 патентни иновации во часовникот се вроени. Тој овој часовник, кој инаку генералното име му е Swatch System 51. Тој е овој кој јас го носам на рака, таков часовник. И тој е многу интересен, бидејќи швајцарците се вратиле на место. Но, што ја купуваш ти на сопругата за купуваш подароци? Па да, дури еднаш отидов во... Не ја спомнал името во едно... Во еден дуќан кој што е главно има часовници и накид и купувам подарок и тие викаат роден ден? Викам не, не, у, нешто си забрѓал. Нешто, демек, имаш зезнато работа. Не, не, викам, купувам подарок. А, добро. Најверојатно, нели, стереотипот е, а уствари не е стереотип, вистината е дека... Јас ќе ти кажам друга една приказна, но предходна мала пауза. Да продолжиме малку со виновне, многу да. Помалку. Убаво е виното, кукличка да може да не гледа што правиме дека пиеме да, вино. Детето, да. А да видиме спонзорите на БСО точка што има тие да кажат сека. Може? Може. А ние, на здравје. На здравје. Запревме таму каде што го прашав Сашко Коцев дали купува подароци на својата сопруга, тој вели да купувам, нели малку се изненаден и луѓето кои продаваа знаеки дека кога ќе одедеш да побараш подарок за жена викаат има повод. Има повод, но. Да. Има и ваква варијанта. Обично те прашува жена ти мажич, маженце, што ќе ми купиш оваа година за 8 март? А мажот вели па добро, оваа година ќе ти ги дупнам ушите, а до година ќе ти купам обевки. Може така. Но ја не. До година ќе ја дупнам главата. Поздравија својата сопруга, кажи дека е од Божиновски. Од Божиновски. Наш подарок, повели. Од Божиновски. Баш ви фала. Само да видиме. Знаеш ли што е тоа? Не сум баш сигурен. Тоа е диамант. Диамант? Да. Кај диамантите нема голем, мал, има вредност на диамантот. Но да. Диамантот е секогаш диамант. Еве еден подарок. Добиваш диамант. Значи не мораш овој па да дупнуваш уши на сопруга за може да подариш диамант, ама подароци да не се подаруваат, подаруваат, нели се чуваат, нека биде тоа заеднички подарок. Ова е заеднички подарок од емисијата и баш ви фала, баш пријатно ми изненадивте и некој сум чест гостин тука во, во Божиновски, па беше супер. Мене ми е многу драго што беше гостин денес во Бесо точка во кој што програма предпоставувам дека кажи некои работи кои може би некои те прашувале, некои си одговарал, секаде, секои поинакви луѓе ги интересира бекграундот и бестраната на ликот да, на секој естраден човек. Ти благодарам што одвои време, што беше со нас, што не насмеа, што не забави и ни покажа една друга можеби слика. Благодарам на поканата, ви посакувам многу епизоди, многу. Мене ми е само жало, што не те прашав ни за филм, не те прашав ни за Добалчак. Кратка, кратка е емисијата, толку е долг филмот Добалчак што една емисија посебно за Добалчак ќе ви раскажам, кој што се снимаше од 9 мај до 30 август. Значи имаме така, време. Тоа е една емисија посебно за Добалчак. Те држам за збор. Да, да, сериозно, тоа е цел филм да се сними, документарец за тоа како се снимаше Добалчак, буквално. Тоа е Lord of the Rings македонскиот. Дами и господа, Сашко Коцев во Бесоточка, секој ви добро до следното задоволство.